Со одигрување на натпреварите од последното 14-то коло, утре недела ќе се спушти есенската фудбалска завеса во Третата лига, група Исток. По 13 одиграни кола се знае есенскиот шампион во лигата, а тоа е екипата на Китго Пехчево, која има предност од дури 13 бодови пред второпласираниот Малеш. Ждрепката сакаше токму во ова последно 14-то есенско коло да се сретнат овие две првопласирани екипи. Поради реконструкција на теренот во Пехчево, тимот на Китго ќе биде домаќин во Берово, што наиде на голема заинтересираност кај навивачите за овој меч. Играчите на Малеш најавуваат отворена и фајтерска борба, во која би сакале да го нанесат првиот есенски пораз на тимот на Китго Пехчево. Затоа ќе им треба многу труд и напор, од едноставна причина што тимот на Китго го има најдобриот состав во лигата, почнувајќи од голманите Тамер Јамаковски и Стојан Богдановски, пред кои како бедем е гранитната одбрана, а по средината на теренот царуваат вредните везисти, кои пак со употребливи топки им сервираат гол шанси на шпиц напаѓачите. За овој меч владее голем интерес во кој навивачите и на едните и на другите едноставно ќе уживаат во добрата игра на стадионот Димитар Беровски во Берово. Еве ги комплетните двојки за ова последно 14-то коло. Брегалница Гола Ковчеполе, Рудар 1947, Слога 1934, Китго Пехчево Малеш и Кежовица Зрновка. Сите натпревари ќе се одиграат во недела, 3 декември, со почеток во 13 часот.